Се во ова, за жал, министерот го промовира како грижа за пациентите. Еве, само ќе дадам еден пример каква е таа грижа, во кое официјално се укажува од Министерството за здравство, од министерот до директорите на јавни здравствени установи да се намали потрошувачката на инсулин за 15 до 30%. Како тоа? Секој трети пациент со диабетес ќе го запоставиме? Нема да ја добие терапијата? Без терапија животот на пациентот со инсулин, пациентот диабетичар е многу краток, знаете. Значи, невозможен. Каква е оваа грижа? Дали е ова грижата на министерот за пациентите? Дали е грижата на министерот за пациенти содржана во договорите помеѓу Фондот за здравствено осигурување и приватните педијатриски ординации, каде што во една од клаузулите стои јасно дека може ординацијата да препише еден сируп годишно по дете? Значи што, нашите деца треба еднаш годишно да бидат болни и излечени со еден сируп. Оставам на јавноста да суди за ова и да види како министерот се грижи за неа.